Подкуп е монтиран случај, а обвинението е бесмислено и полно со грешки, злобни намери, рече премиерот Заев, кој се изјасни дека не се чувствува виновен. Најави дека ќе докаже дека се работи за собирање на донации за изградба на соборен храм во Струмица и дека целата постапка за откуп на државно земјиште од бизнисменот кој е и сведок против него била законска. Преку овој процес, заедно со бранителите, ќе го разобличиме целото обвинение, преку кој што ќе кажеме која што и ќе докажеме која била конечната цел за да вака се конструира и подготви еден ваков процес, токму во времето кога Зоран Заев го води проектот Вистината за Македонија со политичките бомби. Како е целото тоа конструирано, се со конечна цел, апсолутно на секој можен начин Заев да биде спречен, заради тоа што постоеше сериозна решителност, а граѓаните тоа го знаат до самиот крај, за разобличување на корумпираното и криминално владење на режимот во тоа време, но и за спрегите на поврзаност на извршната власт со јавното обвинителство. На истото обвинение остана и новата обвинителка Валентина Бислимовска, која влезе во предметот откако на предходниот обвинител Владимир Милошевски советот не му го продолжи мандатот во обвинителството за организиран криминал. Таа рече дека Заев, како градоначалник на Струмица, во 2013-та сумисла се обидел од сведокот Иван Николов да добие имот на корист од 160.000 евра за откуп на градежно земјиште. Обвинетиот му кажал на сведокот да започне постапка пред надлежните органи, ветувајќи му дека ќе издејствува да се заврши постапката и побарал подарок 2 евра за 1 метар квадратен за земиштето со вкупна површина од 71.962 метри квадратни, 1 евро за себе и 1 евро за наводна градба на црква во Струмица. Според адвокатите, целата постапка за приватизација на земиштето се водела согласно прописите. Заев не примил подарок, а сведокот не дал ниту денар за црквата. И новите судии го одбија предлогот на одбраната да се издвојат снимките кои се појавија на социјалните мрежи. Биле обезбедени на законит начин и можат да се користат како доказ во судската постапка. Заев побара да може јавноста во целост да ги види заедно со деловите кои били извадени од снимките кои протекува во јавноста.